Новиот концесионер на браната Градче е Спортско-риболовното здружение Кочански рибар, која деновиве ја добило дозволата за стопанисување со рибниот фонд на ова вештачко езеро. Со тоа се создадени услови членовите на здружението да започнат сеопфатни активности за унапредување на состојбите во риболовството од организациски и друг аспект. Тоа значи дека секој кој што ќе сака да врши спортски и рекреативен риболов, значи мора да се обрати до самото здружение. Значи, во текот на следната недела ќе стартуваме и со продажба на дневни и годишни карти. Информативно можат секој кој што сака да си извади дозвола, да дојдат во веќе двете познати продавници риболовни во градот. Претседателот на здружението истакна дека првата акција која ќе ја преземат членовите е расчистување на сметот и на околината на вештачкото езеро, за рибарите кои овде ќе рибарат да уживаат во убавата природа. Во недела ќе организираме една работна акција во делот на расчистување на сметот и ѓубрето кој што го има околу самата вода. На тај начин да допринесеме во делот на хигиената и да почнеме со стартот за риболовната сезона како концесионери. За почеток, информациите околу зачленувањето и активностите на здружението заинтересираните рибари може да ги добиваат во двете продавници на рибарската опрема во Кочани. Деновиве ќе започне зачленувањето на нови членови, при што ќе се издаваат годишни и дневни дозволи за спортски риболов. Покрај тоа, на рибарите членови ќе им се овозможи учество на риболовни турнири во и надвор од државата.